Кај децата почна да се појавуваат симптоми на нарушено ментално здравје и добросостојба. И тоа е баш онаа група која што ни е многу важна и значајна, затоа што колку порано се почна со работа на менталното здравје, толку повеќе се спречуваат проблемите во понатамошниот живот, кога се влегува во возрастните години. Во поглед на симптоматологија може се да се најде, значи дечиња кои што се хиперактивни, дечиња кои што се чувствуваат анксиозно, вознемирено, исто така често се појавува и обсесивно-компулсивно однесување, особено во пандемијата, значи деца кои што обсесивно чистат, се чувствуваат заробени во свет на некакви бројки, на некакви ритуали и така натака. Анксиозноста и депресијата можам да кажам дека се најчести појави како состојби кај младиот човек. Младите речиси секогаш доаѓаат со некаква анксиозност поврзана со нивната иднина, со тоа што ќе прават, како понатака, затоа што не може да го игнорираме фактот дека голем број на работни места се затворија поради пандемијата и едноставно некако и младиот човек се доживува како да нема шанси, како да нема простор тука да успее и да продолжи понатаму. Многу често луѓето работат и од дома и сум приметила дека им е многу потешко кога ќе променат работа, а не можат физички да си ги сретнат колегите во канцеларија, туку сето тоа мора да го прават онлайн. Поврзано со тоа понатаму се најчесто и финансиите. Значи луѓето се загрижени покрај тоа, нели како ќе биде на работа, дали е сега време да сменам работата. Значи, како што тренираме некаков спорт, така тренираме и како да се грижиме за менталното здравје. Работиме на свесноста за себе. Колку сме посвесни за себе, толку побрзо можеме да идентификуваме дека нешто не е во ред со нас и да не чекаме тие, да кажам, проблеми кои што се појавуваат да земат замав и да станат посериозни, да се продлабочат, туку едноставно да реагираме и да превземеме нешто во првите фази на појавувањето на проблемот, како што многу полесно би го решиле и со многу помали последици.